Продолжува постапката за вработување на 30 медицински сестри во Штипската клиничка болница. За утре е закажано тестирање, кое ќе се одржи во мултимедијалниот центар на Штипскиот универзитет, односно поранешен Пионерски дом. Ќе се полага стручен дел, тоа од областа на медицината. Прашањата ние не ги знаеме, се добиваат од Скопје, значи утре во 13 часот лице од Министерството за здравство ќе ги донесе прашањата директно во просториите каде што ќе се врши полагање и ќе се поделат тестовите. Иако огласот е отворен за вработување на медицински сестри, пристигнати се документи и од апликанти со завршено средно образование, физиотерапевти, зъботехничари, акушерки и лаборанти. Тие не влегуваат, не можат да аплицираат на овој оглас, затоа што огласот е конкретен за медицински сестри. Документите ќе им бидат вратени на лицата кои не ги исполнуваат условите. Веќе дел од нив си ги имаат и подигнато документите. Согласно Законот за здравствена заштита, најпрвин се врши стручно тестирање на апликантите. Откако ќе го поминат тестирањето, тие одат на интервју. Официјални податоци, односно кои лица ќе бидат вработени на неопределено време, ќе бидат објавени по новогодишните празници. На огласот за вработување на 30 медицински сестри во Штипската клиничка болница аплицирале вкупно 103, што значи дека во просек за едно работно место ќе се борат по тројца апликанти, а 11 од вкупно пријавените не ги исполнуваат условите. Огласот официјално во Службен весник беше објавен на 14 октомври.